Во рамките на проектот за безбедни училишта, чија цел е здрава и безбедна средина, кој е под покровителство на ОПСЕ, во Средното општинско училиште Ѓорче Петров се отвори и нова просторија, односно центар за медијација. Со цел подобрување на работната клима, намалување на секаков вид насилство, како и подобрување на односите меѓу сите субјекти во училиштето, во рамките на проектот за безбедни училишта, кој го реализира Средното општинско училиште Ѓорче Петров во соработка со мисијата на ОПСЕ, во оваа образовна институција се отвори и нова просторија, центар за медијација. Отвораме една просторија која што се вика Центар за медијација. Тоа ќе биде убава можност за сите ученици кои што треба да внимаваат на толеранција при комуникацијата, да ги решаваат заеднички сите проблеми кои што би се појавиле во текот на нивното школување. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите партнери кои што учествувавме во овој проект. Тоа е уште еднаш ОПСЕ, ние, локалната самоуправа, Советот на родители и сите институции, како што се средните и основните училишта. Центарот за медијација, значи, имаме шест ученици кои што активно ќе го посетуваат нашиот центар. Се наоѓа во нашето училиште, обезбеден е со грантирање на ОПСЕ и се води како просторија за медијација и безбедност во самото училиште. Пред се, значи, главната цел ни е безбедност на учениците. Нели, тоа е првата стапка за да се чувствуваат подобро. Мисијата на ОПСЕ во Скопје, во соработка со Министерството за образование и наука и девет општини од земјава, меѓу кои и општина Прилеп, спроведе низа активности кои во центарот на своето внимание ги имаат токму учениците. Заедно со наши училиштава од градов, вклучени се во проектот Министерството за образование и наука, вклучено е Бирото за развој на образование, Државниот просветен инспекторат, Центарот за социјална работа, сите други институции со кои што ќе има потреба да работиме во текот на активностите кои што ќе ги реализираме во училиштето. Одговорните наставници беа на обука, исто и ученици имаше од нашево училиште кои што беа на обука за медијација и сега во овој клуб за медијација кој што ќе го отвориме, ќе работат учениците, нормално во соработка со некои институции кои што ќе бидат потребни да соработуваат со нас. Покрај едукацијата на учениците во образовните институции, преку реализацијата на овие проекти се обезбедуваат услови во кои учениците ќе растат, ќе се развиваат и ќе учат во хармонична и безбедна средина.